Бројот на ученици алармантно опаѓа. На ниво на регион, годинава ќе има најмалку шест паралелки помалку. Само во Кочани годинава ќе бидат затворени две паралелки. Едно во Основното училиште Раде Кратовче и една паралелка во Основното училиште Никола Карев. Ова автоматски значи околу 50 ученици помалку во кочанското основно образование и работна неизвесност за најмалку тројца наставници. Сите наставници кои што се со решение на неопределено време остануваат на работа, значи ќе нема рационализација на работните места. Идентично како во Кочани е речиси во сите општини во регионот. Во Делчево годинава има запишано најмалку првачиња досега. По нашата реорганизација во училишта треба да стартуваат 98 првачиња, но до овој момент 28 се раселени и најверојатно нема да ја започнат учебната година во нашето училиште. Во исто време, Штип дозволи формирање на паралелки со помал број првачиња од законски предвидените 25. Тоа се Општинското основно училиште Славејко Арсов, Општинското основно училиште Гоце Делчев, Општинското основно училиште Ванчо Прке и Општинското основно училиште Тошо Арсов. Воглавном барањата се однесуваа за формирање за согласности, за формирање паралелки со помал број на ученици. Намалениот број ученици во источниот регион е директна последица на континуирано намалениот наталитет, но и уште поконтинуираното иселување одовде. Ако се продолжи со ова темпо, прашање е дали за неколку години во училиштата ќе има кој да се запише.